За прв пат по 25 години Демир Хисар повторно доби кино преку проектот Младински политики по мерка на младите, во соработка со Про Локал и поддршка од општина Демир Хисар и Домот за култура од овој град. Инаку киното се отвора по барање на младите од Демир Хисар, кои што сметаат дека една ваква установа е потребна за збогатување на квалитетот на животот во ова место. Овој проект се реализира во сите општини од Пелагонискиот плански регион. Значи денес имаме еден официјален настан каде што го отвараме киното, инаку ќе споменам денешното отворање. На денешното отворање ќе имаме проекции на кратки филмови од нашиот македонски режисер Гоце Цветановски, кои што всушност потекнуваат од Демир Хисар. Со редовни кинопроекции започнуваме од наредниот петок, инаку како информација во минатото во Демир Хисар секој петок луѓето се оделе на кино, односно имало редовни кинопроекции. Таа традиција ние планираме да ја возобновиме од наредниот петок, по возрастните да се потсетат на тие убави времиња, додека по младите генерации да се научат да ја практикуваат ова уметност и да се вклучат во овие културни текови во нашата општина. Точно тоа беше и целта на овој проект, да младите сами кажат кој е нивниот приоритет и што е она што не достига, што би сакале да го имаат во својата локална заедница, а ние како организација во соработка со Икарус, конкретно за Демир Хисар, паралелно, исполнувајќи ја, да кажам, таа нивна цел, работевме на, условно да се изразам, вежбање, како тие да го артикулираат својот глас во она што значи административна процедура, значи да креираат трага дека се сретнале, се договориле, идејата е резултат на колективна потреба, не само на поединци, и истата ја реализирале преку институциите, во конкретниот случај, на локално ниво, тоа е општинската администрација, градоначалникот и советот. Навистина ми е мило што веќе имаме и професионално кино, нешто кое што не може да се пофалат и многу поголеми општини од нас. Ќе искористам приликата да се заблагодарам за сите вклучени за реализација на овој проект. Јас ќе искористам приликата на сите Демир Хисарци да ги поканам да ги посетуваат проекциите и да ја подигнеме и ова култура на ниво на кое што заслужува да биде. Киното ги врати емоциите кај повозрастните и постарите жители, за тоа како порано изгледало одењето на кино. Сакам да евоцирам спомени од моето сеќавање кога беше старото кино. Тогаш се прожектира филмовите со 35-ка, вие знаете што е така. И беше интересно, филмовите стигнува на пошта. И најмалку двајца, пошто беа ленти, некој мораше да ги донесе филмовите. Двајца ќе влеза без пари. Ние кој како дојде на врата, ја го носе филмот. И ќе се собереме 10 души. Колку души го носете филмот? 20 или 10 души? И имаше ситуации, пошто да се премота филмот, треба 10 до 15 минути на отирачно се премотува филмовите. И после тоа имаше пауза, на паузата ние излегувавме од салата, ама пошто не сме го гледале првиот чин, и сега разговараме со тие што гледале, да ни каже што се случува во филмот, и сега при влезот стои човек тука, и сега ние разговараме за филмот, вака беше од шекарта како се вика тие, вино е ту, вака му направи, така му направи, за да влеземе без пари. Немаме пари. Полни беа салите, значи немаше празно место во салата. И имаше и порано имаше и стара киносала, беше на друга локација, но кога се изгради Домот на културата, тоа се премести тука и навистина беше сензација и доживување за сите, и за мали, и за големи, имаше полно посетители. Титаник дефинитивно. За цел Демир Хисар најголема сензација, како што кажа Ирина. Преполна сала, неколку пати даван, најголемо доживување за некој. Особено се радосни младите од овој град. За нас киното значи, мислам дека како млади сакаме да има повеќе активности во Демир Хисар. Од тие се имаме само фудбал, нешто игра урна, и ова е како еден дел од денот кај што можеме да бидеме волер и да се опуштиме да гледаме некој филм интересен. Од денес па секој нареден петок, жителите на Демир Хисар може да ги очекуваат филмските хитови да се прикажуваат во нивниот град.